И вака бело. И нема крв таму. Ја гледам, гледам усратот, посот ми е 60. Треба да се вознемирам. Викам, што ти е, психопат? Тој со коската лежи, јас се вреѓам. Како може, вика, да не се ваква? Добре го гледам, подстанувам и викам, не, сиди, пушти се уживам. Легни, ништо страшно, сега ќе те преврзам. Знаеш дека му се гледа коската, нели? Знам, викам, он нека не дознае. Викам, дај преврзи го само. А он не знае. Па со главата назад. Ама во ситуација на игра си, затоа се спортовите најдоброто нешто измислено бе во историјата на човештвото. Историја. Ти, како на театар, играш животни ситуации. Да. Нормално е како ќе ги сценираш 1000 пати, кој ќе се случи таа едната, ти не мислиш, така ти мисли мозокот, автоматизам ти се случува. Кој сака нови мајци? Нови мајчки. Иста цена, исто све, си знаете, you know the drill. Ај прво да објасниме како и зашо епизодава. Да, зашо и двајцата сме намерно не си кажавме какви белешки имаме, како сме мислеле, сакавме лайф да оформиме. Ова е една од најнеспремните. Не една од, таква е. Спремни, ама неспремни. Ќе видиме што ќе се деси попатно. Бене на жена психологов, нешто низ муабет. И ми вика, бе, на младиве цело време викам како која е твојата unique ability? Еј, знаеш што, тоа ви е интересна тема за епизода. И толку ми кажа. Толку? И јас ти пишав. Е интересна тема за... Еј, да, еј, браво, веќе го мислам. И неа ни прашував концепти, на каков тип се мисли... И викам, ај, ќе пробаме вака, да видиме. И сега, јас размишляв, поише се тоа особини што ми текнуваат, и сега ти скита главата, не знам твојот процес како беше. Сега викам, глупости, како да се фалиш некако малце ми е. Е, такво е малце, да. Е, сега, првото ми е... Е, па чекај. Од моите... Зошто... Ајде да кажеш. Зошто она ти го прашала тоа или што мислела она кога ти го кажала тоа? Епа, од кај да знам. Ништо не ти спомна. Уз муабет. Пример, зошто она баш така ти го фразираше дека на младите тоа ги прашувам. Што сака да потикне од младите? Не знам што зборевме за да доеме дали... Која е твојата уникатност, дека сите се, дека копираат, копикет, свет, сме те текнува, некако таков мојот, не се ни сеќам, не ми текнува. Вајда, предпоставувам дека на таа модела, јас вика стално младите ги прашувам, што е твојата unique ability? И размислувајно, што те прави ти да си уникатен? Она тоа им го прави. Затоа што сите сме уникат, уствари. Добра. Нема, не сме дупликати едни од други. И да си најдеш што е уникатното. Што е уникатното кај тебе? И ги тера, мислам, дека на тој начин малце копаа да чепкаа да размишљаат. Така. Ја прашам кој ќе се епизодува, после што мислам. Али интересен кој се вика, еве ти бе, вика, ти тема без епизода, вика интересно ве може направите го, вика, зашто не? И сега идејата со епизодава е тоа. Ај ќе го мозгаме. И сега аплато. Јас толку имав инструкции. Не спремни, не проучувани, ништо, не договаран. Па види како јас сум го сватил тоа. Ајде. Како ти си го сватил, кој јас тебе сум ти го пишал. Да. Што ти ми беше интересно. Ајде, важи, договорено. И сега јас имав предлог до тебе, напишано тука. Ја имам вака 4 работи имам напишано, од кои четвртото е рандом прашање, што после ќе се прашаш. Добро. Која ти мислиш дека е мојата unique ability? Која јас мислам дека е твојата и која јас мислам дека е мојата. И јас мојата. И ти твојата, нормално. И рандом прашање. Четвртото ти е што на крај ќе... Па, добро. Шемтото не поврзано. Не, потешко е, ќе се изгубиме скрос, ако сега треба ја твојата да ја мислам. Епа, добро, зашто јас мислев валја за тоа би беше полесно. Ајде? Ти мислеше за моја? Која јас мислам дека е твојата уникатност? Е, така да. И тоа баш би ме интересирало. Ама ми треба да влезам прво у филм, за да можам за тебе да размислам. Е, сега, мене ми отиде. Особини. Ама не се уникатни тие работи, зашто ќе кажам, дисциплиниран си. Добре, уште милиарда луѓе се дисциплинирани. Не е уникатно тоа? Потешко е. Па сега, нема да најдеме едно у 8 милиарди. Добро да е по-уникатно, ама ти кога го кажа, јас си го сватив уникатно као ретко. Ретко, добро бе, така е. Тоа што нас вистински уникатно не прави, е комбинацијата на сите особини. Така. Значи, некој има дисциплина, тоа е тоа, скок, мок, ваква музика, тоа и таа комбинација на друго место нема да ја најдеш. Да, држи го. Ама ако ќе кажеш unique ability, уникатна способност, која ми го кажа, мене ме наведе на нешто така како некоја си супер моки, што си ја сметаш дека си ја имаш, свесно или несвесно, не е ни супер моки, што не е уникатно у смисла ја и никој друг на планетата. Ама ти повеќето не ја имаат. Ја, а кај повеќето сум приметил дека не им оди баш лесно тоа што тебе ти иде од ракав. И ја така и те сватив, мислам уште кога ми го кажа, дека сакаш да бидеш да сме неспремни. Не, у смисла за спремањето. Ја те сватив, оке биде жива дискусија. Да бе, и не мислев активно на тоа. Океј, ми го пишаш и никај би добро толку. И толку. И само си го оставив, и знам дека подсвеста ќе почне да мисли. И у еден момент со керка ми седиме и керка ми има обичај, ако за јадење, например, има поиша ствари за јадење, да си го остава омиленото на крај. Нити видено, нити наметнато, нити нема како ова да ја стекнато од надвор. Ова е чисто нејзина сирова преференца. Така е родена и крај. Ја тоа, мислам, кога гледам тоа кај неа, нормално, не ми е ново, одамна е она таква. Ама у тој момент ми се појави, чекај, delayed gratification. Значи, тоа е една многу basic форма на керками на правење delayed gratification, значи одложено задоволство. Она одолева. Да. Тоа е by definition е delayed gratification. Она си има фаворит делче од јадењето и секој нагон е да идеш што е да го јадеш. И она уште од многу мачи, нема ни 2 години од кога почнуваат овако цврста храна да јадат, она на крај. И си го остава на крај. Тоа е by definition. Добро, си викам. За мене, delayed gratification е првото и единствено што ми текна као unique ability. Дека ја имам, ова е сам моментот кога више ќе почне да звучи кога се фалиме, ја мислам дека имам надпросечно многу развиена delayed gratification до толку што нити ми бара ефорт, нити го сваќам како некаков напор или достигнување или ја до... Дај некој пример. Ле, не знам, човече, значи, you name it, со било која тренинг програма што трае 12 месеци, за на крај да имам 1 минута настап на стадион. Ја правиш by the book, кој што е без... Значи, и веруваш, ја правиш, за една година минутка ми се подобро. Нема ништо убаво во тренирање 400 метра. Значи, тоа е повраќање, тоа е пливање у млечни киселини, тоа е скокови, тоа е шпринтови, тоа е брзинска издржливост, значи, тоа е... Добре, 1 минута е многу разлика за тоа. Не, тоа е настап, тоа е експресијата, трката. 50 на секунди трае, сваќаш. Ти 12, и тие па не се убави. Нити па тие се убави. Како се убави? 50 секунди, нити па последните 5 секунди се најмрачното нешто у свет. Ама гратификацијата е од последне, или успехот, надминувањето и тралала. Ама тоа мучење, мене ми, од секојаш ми било како, да бе, да, што... Да, да одложувам, но да го прифатив тоа. Тоа е некаков таков пример. Друг пример ти е, например, која требаше да едно од трките, Фондо, беше во Сараево и профилот на стазата беше препланинска. Ја по природа не сум велосипедист за на брдо. Природно си имам така и fast twitch fibers и мускулна маса, иако според тебе не личам, ама ја успоредба со велосипедист што му лежи планина сум Терминатор 2. Значи, ако ти кажам дека знаат испод 6 кила да бидат возрасен маж, знам. Да биде 6 кила, може да замислиш. Да бе, ги знам така. Мојата нормал operational пик атлетик перформанс килажа е 17,2 до 5. Ја сваќам, се пријавувам за трката у Сараево, која што е екстремно планинска. И сега, мај, како да си помогнам, ќе ослабам. Многу ќе ослабам. И нормално, нити сум од вчера, знам како се слабе, знам што значи слабење, знам контрола на калории, на внес и изнес калории, се ми е јасно. Се ми е јасно. Вака 66 кила. Effortless. И ти помогна ли? Да речеме, може, не, тоа е дискутабилно, најверојатно не. Најверојатно не, ама тоа со рестрикции на типови на храна, рестрикции на толку јадења, волку јадења, луѓе околу мене јадат, пијат, сидам јас, искачам, или кога се пости, например, ја не, кажи речи, нула предизвик ми е. Во исто време, знаејки како истите ствари на луѓе им се агонии, тешки искушенија, тешки психички напори, физички симптоми, значи, јас знам, ја не можам ни да им помогнам. Мене кој ми доаѓаат како да ослабам, не јади. Како да не јадам? И мене тоа до толку ми е природно, ја едноставно не јадам. Тренинг, да, јас спремам трка у Сараево. Јадам еднаш у денот. И тоаш бев на кето. 100% кето. 0 грам, значи вака гледање, дали има 1 грам карб, не го јадам. Пијалоци, ништо. Сваќаш, 0. Јас сум у тотална кетоза, ја трката ја возам у кетоза, ја не носев гел. Јас со ореви отидов на трка, сваќаш. Ореви вода толку. Преако. И муабетот ми е, кога и да има такви предизвици, унаводници, кои што бараат одложување, одолевање на задоволство. Значи, имаш нешто, ти прави мерак, ке го одложам. Ја мислам, до толку сум next level у таа unique ability, што мене актот на одбивање веќе ми прави gratification. Ја веќе уживам да одбиеш у постење, например, да отидам и да седнам на ручек, кај што луѓе јадат све живо, и јас се јачам као, damn right, motherfucker. Као, дај, што е, аха, кебапи, нема проблем, салата, торта, сокови, го мирисам, ми се лигава, вака ми прават. Тоа ми е задоволство, као, прешо си игри. Као не е ни delayed, као да, сега ми е gratification. Можно са... Го флипнал свичот. Го имам флипнато. До толку ми е unique ability, у смисла дека вака погледано од народ дека ретко се наоѓа. Спрашувам керка ти од кај наследила. Наследено, да, ама не е наметнато и ја например така, не се понашам со чинија, јадење. Да, добро. Значи, наследено 100%, сигурно нема друго објаснување, ама го нема видено ко пример. И дошло така природно од најправото јадење. Тоа вака прво што ми текна беше тоа дека го имам дури флипнато. Натака ми тргна главата која... Ја па неколку работи. Ти ќе кажеш кој е. Едното е нереално смирен да сум, преодвратна ситуација. Као, например, имаш една ситуација у сала, се сопиња дечко, од шипка остаена со две иполки, што значи вака подигната од земја. И кај што треба да трча тука и сега таа е волка од земја. Не е за скок, него ти со тркот ја поминуваш. А, две иполка дека малецка, да. Да. Сега некој паметен малце подесно настајал вамо у еријата за трчање. Не треба таму да стои шипката. И дечко ноншалантно, као лесна е, ниска иде, му закачува петите и се затетеравуе и на ивицата вака од рекот се пука со цеваницата. Одма под коленото. Добро, мислев со глава ќе мам на шипот. Не. Со ова исто гадно беше за гледање. Коска? Се пука, се како да објаснам, ако ти е коленото ова, тука, под коленицата. Се виде коска? Да, да, убаво. Секи ти објаснам. И јас у момент проаѓам, се вртам и гледам еден и вака пре. Као... А, фаца ти пре. И ја го гледам и као, што е бе, свитка зглоб? Као, дечко главата наназад се држи за ногата. Како ги трга раците, ја му гледам вака коската. Ама волку се гледа. Евак. Многу. Оу. Фак. И вака бело. Да, бе, коска. И нема крв таму. Да. Не. Да, не тече крв. Нема крв, нема ништо. Се гледа, евак. Оригинал. И ја гледам, вака. Гледам сатот, пулсот ми е 60. Треба да се вознемирам. Викам, што ти е, психопат? Тој со коската лежи, јас се вреѓам. Како може, вика, да не се ваква? Добре го гледам, подстанувам и викам, не, сиди, пушти се уживам. Легни, ништо страшно, сега ќе те преврзам. Зоки беше доен тука тој период. И му викам, бе, друже, кам, да, знам, дојди само вамо да ти дам да го преврзаш. И ги дам кај прва помош, вадам оваква. Знаеш дека му се гледа коската, нели? Знам, викам, он нека не дознае. Викам, дај, преврзи го само. А он не знае. Главата назад. И ми вика, друже, знаеш коската дека му се гледа така? Ја викам, мртова. Да, ама гледа, он да не дознае. Викам, еве ти сој, ти газе, ти бетадин. Преврзи го, доаѓам, викам, ја со преврска. Не му кажува да не го паничиме. Викам, жити мене, ништо страшно. Се како идеме, овој, се зоки ми ка друже, пушти се ве, ништо страшно, па ти да, и му става газа на местото. Добро. И јас само дојам, па ти ајде, пушти се, ништо страшно, сега ќе идеш за овакво интервент, и му преврзуваме ногата. Сега викам, нема паничиш, може да се слоши, може да се сврти. Значи адреналинот ќе ти падне. Сега ќе ти вика, тој другар му викам, Бори, земи му кока-кола од Гет, кафичот викам, донеси. Викам, опушти се, не станува, не пренагли потеси, уживај. Да, малку ми се врти, сега се подпреш овде, сакам, добро, ајде, подпреш, се подпре. Да, малце се осеќам кога да не ми е добро ова. Кам да, ниши бледичок си малце. Викам, опушти се, ајде, кока-кола ти иде, се напи, оп. Доаѓа тој другар му. Абе, коската му се гледа. Викам, знам, нема потреба да го правиме вакво. Ке го фукнат негово конце, ке го однесете на карела, ето пичко матери. Викам, ништо страшно. Мојаше многу полошо биде. И 9 конци. Полошо глава. Да, скрши цела нога, да ви гад. Полошо со глава ушипка. И го испраќам, као, ајде, дојди, па, ајде, викам, ти чим газиш скршена, не ти ја опушти се, па ти, ништо страшно, не гази, па скали тој отиде. И ете го, после 2 недели 10 километри истрча. Стварно? Да, конци ништо, да ти пресекотина, 9 конци, 8 конци, не знам, ќе ме поправи, ќе гледа. Пресекотина, бе, цело време ја замишлям скршена коската. Не, скршена, бе, готова. Кожата се двои. Така. Тоа сум го имал. Ја мислев скршена е коска. Не, скршена е крвки има. И се гледа коска, бе, буквално вака гледаш. Така знам, имам на две места имам надзеваница. Ја гледаш вака и ја гледаш коска бело. Да. Ама немаше вознемирување тука. Исто пред некое време. Чекај, после некое време така малце ти дое. Ми дое, као... Што ти дое? Као... Ми натежа, као што? Значи, окей, малце надежно. Да, моментот не ми дава телото. Ме држи смирен. Тоа е уникатно, да. И гледам коската, вака. Како се е, вака. Дали бе легни позади, ништо страшно. Исто е, вака му зборев. Тоа е лидерска способност. Па дај, ова е уникатна лидерска способност. Еве ти пред некој време вентилатор ги пикнав, сега видно беше. Да, од глупоќа се повредува. Ми текна иначе моје мислење за твоја. Чеди ќе доеме се до тебе. А, не, окей, да, мислев. А исто прстиве. Сега не се гледа. Значи, па кажам од глупоќа, вентилаторот што сала, што дуа вентилатор. Обчен фен. Да бе вентилатор. И сега споен е со метална оваква страна. И едно доштравче е извадено и се вака беше. Се некој го залепил со ваква трака за држирање, да држи. Се тоа вдува и се надвор и се стои тоа. Сега паметниот не го гасам од штекер или да го изгасам. Да го фатам тоа и тоа се пикна внатре. И не знам како. Не знам. Брцнав да го извадам. И само целите крв преплавени. Сега мене ми се деша повреда. И Виктор, глумецот, ми вика, брат, не, да. Опушти се, еве ги мрдаат му. Вика ми крв, вика ми, еве ги цели се, не е ништо. Ја го тешам него, зашто ја си ги сакам. Да. И... Кожа, месо, коска, до кај отиде? Убаво се отворија, може би беа за шиење, издржавме, еве ги, добра, ништо страшно. У моментот не знам, ја со крв плива, така, целата така. Рака ми е у крв мене. А тие се железни? Да, и држам вака и гледам да не капам доле вака, Габи иде позади мене и скалите брише капки крв. И тука има овие крвни садови за вршетоците што се. И со секоја од испомпување прави... Леле. И ја вака, и како што кур. И идам. И еден дечко по мене по скалите, добар ли си? И ја наладна вода ги стави, го гледам, супер сум, не паничи, само ти. И вака, брцам джепот, и ти ключови од кола. Има прва помош у гепек, земја, донеси ми ја, доле, викам, има бетадине, има газа чиста шо е. Да. Донеси ги, викам, само, јас подладно држам да прекини. Ке ми ги донесеш, ке се преврземе, му викам. За 5 минути ке ми се слоши, ке снема адреналин, оди да ги донеси ми кола, му викам, не ми е прва. Ги немам брста до штекерова, ми ги фатија на врата и пред 5-6 години ми се деси и ове малку ми се врди, стека една докторка имаш. Ти паѓа адреналинот, шекерот, опушти се да нестам у кола и подобро. Губиш крв, притисок. Да, и губиш крв башка. Дојде овој од кола, извадивме газата, се премоткав, двата прста ги завиткав, седнав, оди се викам до гет, ќе се подпрам тука и не мрдам. Отиде до гет, се врати, кола-колата ја фукнав. Добре, ништо страшно. Ајде доле и продолжија. Добар ли си? Добар сум, не викам ништо толку битно. И тоа е да не паничам у такви глупи ситуации, не. Е, кај што би требало да испаничи секој. Мислиш тоа не е ти е поврзано со прајење тешки работи, искуство со многу тешки работи. Па искуство, ама многу пати у сала ќе се деси срање. Низ години веќе ми текнува и се си добар ли си. И не на мене, на друг. Се сопне, ќе свитка с глава, колено ќе го бази, ќе падне од оваква, ќе свиткаат глупост, глупи повреди така. И луѓе паничат. И само јас викам, тргни се, ништо страшно, тргни, остајте да дише само. Добар ли си? И најсмирено на светот. Ама тоа не го правам намерно, него не знам како да ти објаснам. Комбинација од тешки работи, од искуство со многу искуство, од искуство со слични случаи. Некаква си ментална снага за психопат, за призем, за да си приземен. Да, угнасни работи. И апсолутен фокус на момент, на сегашноста, решение, да. На сегашноста, на моментот. Да, ама и на што е следниот чекор? Како ова да го подобри? Затоа што се сите овие претходни исполнети, си во состојба многу нормално, свесно, рационално да одлучиш оке сега. Значи ова го правиме, не те е обземало никаков афект, немаш никој наплив на хормони, fight or flight, ово оно, све ти under control, заради претходниве ствари и сега, окей, значи сега се прави тоа, дека ја, мене ми текнува сега, оти као го раскажува шо ова, мислам не гледам никаква разлика со мене. Идеме тура на кај Богомила и ова не сум го направил втор пат и строго советувам да не го правите. Возиме по автопат. Скопје Велес и пред Велес има два тунели. Едниот е пократок, другиот е малце подолг. Ова е Мај, Жешко, Сонце. и имаме 18 години. Средно сум. Возиме со другар, само двајца сме, и нормално си носиш наочари за сонце, како влагаш у тунел, pitch black, да, знаеш, она нагло... Како не бе, па, у кола ми се дешава тоа ненаточно. Не осветлен тунел, не одржуван, пред мене, значи, ја возам втор, другаров е пред мене. Од страна на патот има оние канали за одвод, што треба да се поплочени, и нормално една фали. И овој не гледа, тунелот има блага кривина, а он си вози право и си директу дупка голема, колку што му е тркалото на точакот голема. А мала удолница, значи вози има на кај 45-6 на саат. А точаци не е од бит пазар купено градски, какви тркачки тоа. Он ма у тоа, он како застанува, ја у него, двајцата се превртуваме у тунел на автопат, салто у воздух. Јас додека летам, ова стварно не се уличувам, јас додека летам, веќе рачунам каде ќе како да паднам на која страна и каде ќе биде точакот во просторот за кој ќе паднам, каде да го фатам одма, да го фрлам на страна за кола да не помине. Ја го прелетувам него и знам дека ќе знам затоа што мавам јас во него, дека ќе опрелетам него и иако сум позади, кој ќе паднеме, ја ќе бидам напред. Дур летам ја у воздух овоа. Се вртам за да паднам на рамо, за да не кршам глава. И само си се местам, си се стучувам како веќе формација за колут напред си знам да си правам формација за колут напред, како си дојам главата стучена, баб си правам колут напред, како изротирувам, раката одма вака данк на точакот и го фрлам позади мене, онако ко баскет пасот позади. И моментално рипам. Моментално, значи само чекам да го доправам колут напредот за да ми стапнат нозете на земја и рипам назад за да го барам другаров, го фаќам и него одма на страна и вум кола. Леле. И сега како сваќам дека ја имам таа способност, а он не, затоа што ја го влечам него, неговиот точак и мојот точак уште десетина метри за да излеземе од тунелот. И седнуваме на банкината и он уште не знае што е случено. Он уште вака ме гледа што се случи. Во шок. И како да му објасниш што те летавме, бе, човек, испопаѓано тоа, волани, исповиткано, све кршови. Ке умревме за малци. Он уште не знае што е случено, а ја му го поправам точакот, за да може да се спуштиме бар до Велес у аптека. Оти на влез на град сме, сегаш пред Велес, тоа е последниот тунел. И така што мислам дека е од спорт, тренинг, многу стресни ситуации, да, ама игра. Ама во ситуација на игра си, затоа се спортовите најдоброто нешто измислено бе во историјата на човештвото. Ти како на театар играш животни ситуации. Да. Нормално е како ќе ги сценираш 1000 пати кога ќе се случи таа едната, ти не мислиш, така ти мисли мозокот, автоматизам ти се случува. Се става на аутопилот и тој на аутопилот ти се случи. Колку утакмици си играл, неизвестни било, фаули, вака, онака. Игра е, да. Стресни ситуации. Ама стресна е. Тоа парчето у мозокот позади не разликува. Да. Дали сега ќе се бориме за живот или што правиме. Ко повтараш ти тоа од дете, од 7 години. 7. Тимска одговорност, авторитет, стресна ситуација, тешко, физичко надминување, психичко надминување, повтори го тоа милион пати па тебе. Плюс што вистински биолошки го тренираш мозокот на брзи реакции. Па значи ова друго ми е валјда исто преку тренинг. Да. А имаш наредно? Па да одаму темни работи у главата. А тоа ти е наредно. Која боли многу да го бутнам дзидот. вежба или од темницата, нели, како што зборевме. Од спорт? Пенкејвот. Од тренинг. Да, ама не влагаат сите. Ја имам едно што мислам дека ти е по длабоко. Друго, ама ова е следно, мислам за тебе. Да, ама јас друго за мене, што ова е situational. Затоа не знаев дали... Зависи од ситуација? Да, зависи дали е лако. Со темницава? Не, следно ова што ќе ти кажам. Аха. Некако се наоѓам на почеток на некој тренд што мене ми се свиѓа и е светски тренд и јас влегувам во него. Кросфит, пример, подкаст. И после 10 години е... А? Што е после 10? И после сваќаш дека 10 години пред време си го фатил. Да. Подкаст, например, разбираш? Да. Ама, тоа е ситуацијата, не е моја способност, а мене ми се случило. Ја не сум крив, да. Не сум го терал. Јас зоки да иде у Америка, сега ќе земеш тоа, кросфит има едно. Или да ме викнеш ти, или не знам како да се десети. Затоа ова е ситуацијата, да. Али е уник зашто влагам у од 10 години размак. Што и да се, нели, не е бранша, него е како го фаќаш бранот во првата фаза, во раната. Да. Ама не го фаќам како сега биткоин кој купил тогаш, па сега не ги продал, па не знам колку имаат сега пари. Него мене ми се свиѓаат овие работи, да ги правам, ги сакам. Така. Иако се нови. А имам љубов за нив, ми се свиѓаат, а не постоеле пред 10-20 години, свиѓаш? Да. Не знам тоа дали е уник. Нешто длабоко што си знаеш, што си резонира во себе и ќе го препознаеш во нештото и не се замараш со надворешни притисоци, дали требало, не требало, било мода, не било мода. Например, многу си јасен што си сакаш и ова ми се свиѓа затоа што е во линија со моето сакање. Да. И не те занима дали е пред време или не е пред време. Да, или например не патам од материјални позиции. Тоа е па особини се, тоа нема врска, не е. Тие се такви некои, не знам, не воспитале убаво. Убаво не воспитале за морални вредности, доблест, морални вредности не е уникабилити, многу знаеш која е вредноста на животот, не е у колата. Знам со колку можам и ми е доста и со колку сум задоволен. Да. И не барам повишето. И да дојде повишето е како добро. Тоа што ми текна, ајде, мене за тебе, мислам дека е нешто уште подлабоко. Вие до сега ти беа може стекнати од тренинг, може situational, ама јас што ти приметив е поврзано со оноа која кажуваше уште многу рано. Јас сум човек што прави тоа. И кога си го кажам, го правам. Па не е дисциплина тоа? Дисциплина е откако веќе го правиш. А ова е следење на зборот. И се, ама ја ова ти го гледам во пар со прифаќање на рутина до тој степен што за некој друг би било ова ненормално досадно. А тебе ти е задоволство. Да. Тебе ти е задоволство, пример, најбанален пример со подкастов у понеделник. Да не беше ти, ја са 15 пати ќе осменев, дали да биде у понеделник, дали биде у среда, дали биде у сабота, да не биде, да. И затоа од многу рано си најдов некаков appreciate што со тебе го правиме, од ја тоа го немам, а свесен сум колку е важно. За long-term успех. И јас сум поспонтан. Да. Ја, сега ме завлекло 2 години. Јас сакам да се наместа така и немам. Да, јас сум добро, сега ме завлекло, после и како трае ќе оменјам. Сега, вака ми одговара, сега, не ми одговара, сега. Нека ма мисли публиката. Да, и нека ма мисли. Жо Роган, можеш. Ама не само публика, еве и Столар бев 2 години, толку беше... И свашта некако... Тоа посебна епизода треба да биде цел. Ја, иако е тоа интересно, например, сај двајцата сме многу дисциплинирани од аспект на тренинг, да речеме. Јас сум неверојатно дисциплиниран за тренинг, ама мене ми е ненормално тешко да следам едноставна тренинг програма. Иако знам дека така треба. Се знае, зона 1, 6 пати у неделата, 3 сата и не мрдај. О мај гад, дај нешто да сме, не можам, значи не ми се менја. Ја, например, не можам два дена поред исто да возам. Ама тебе спортот ти е по-монотон. Што кај мене па секој ден е различно. Ама секој ден ти е исти термин. Секој ден ти е исто количество, секој ден ти е стани у 6, тоа напред, имаш некоја рутина и... Да, ја уживам рутина. Е, па тоа сакам да кажам. Ја многу мразам кога ми ги менјаат работи. Ама тоа одма го приметив, ти уште кога почнавме си кажа, не понеделник. Ти кога ме смени масава, третата епизода. Е, значи јас сум ти приметил по некои ствари дека во тоа сме тотално спротивни. Ја би уживал у менјање. Ја нонстоп би менјал нешто. Мора да е оваа, преку таа. Абе, нонстоп нешто би менјал. И ја така и си се понашам у животот. Например, луѓе кои им се дешава апдейт на телефон. Добро. Јас сум живи радости. Ја него. Значи, ја ми се смени... Малце ке се смени нешто. А било што, јас копнеам по менјање. Од најбанални ситни работи до, ти кажувам, дисциплина за тренинг. Не можам... Нешто да си сменам. Знам дека треба истите сати да ги извозам, нешто ќе си сменам. Нешто се рута едно друго, ама многу рано го приметив тоа кај тебе дека ти си од оние другите. Да, рутина. Ја би го правил ради delayed gratification. А ти го правиш што ти е задоволство, ти си среќен што не сакам другаче. Еве уште еден ден унизата од 3 милиарди дена. Ова пак се направи како што се зацртало. Ама немам Ама мора да го има твоето за успех. Да, не. Моето е поневеројатно дека ќе успее. Да. Што нема рутина. И затоа сум ти онака среќа што со тебе оти тикам подкастов до сега. Замисли да си менјавме цело време. Ала да ги сменам. Абе, ќе се лежам, не можам. Мора тоа да е. Ама имаш како некој немир длабоко има, гледаш како ти го кажувам се вознемири. Да, се спотераци. Е тоа мислам дека ти е юникабилити, ама онаков роден таков. Ти си роден таков. Да, многу мразам и дома кога ми ги преместува некој работи. Гледаш, мора да е нисто место. Тоа нема врска ни со тренинзи, со ништо, ти си роден таков. Да ми смени некој ножиците кај што стојат. Не е тоа. А знаеш што е иронијата? Ја и жена ми сме ко мене, тотално спонтани, а керка ми е ко тебе. Абе, ако може со шублер да мери каде што, како и ние сме циркузи дома. Циркузи, така што тоа е од роѓење човек, тој си има своје место, не е ни наследно, тоа е толку рандом, вака рандом коцки фрлени од татко и мајка спонтани, углавном за не дека јас сум некој хипи. Ама и ти си рутина човек. Си знам, си прам, си наоѓам, ама и го гледаш детево тотално различно за тие ствари. Многу кол, така што ти си буквално роден. Юникабилити, роден. Да, и немам проблем истото јадење да го јадам цело време. Малме, ја повторам два пати го се убијам. Нула. Мора се менја. Немам проблем, мене ми е убаво дури. Ја за да го пето јадење, ја за да го правам код тебе, мора да се повикам на мојата юникабилити, delayed gratification. Твојата знаеш ли која е? Екстремна љубопитност за многу работи. Е, да. Како да те интересираат најмногу на светот. Тоа па јас сум спротивен. Знам на што. Ако не ми е мене толку многу тоа е интересно, нема како да... Ти жициве како се направи. Се. А добро, зошто ово? Ја куден ке влез, ја направил некој функционира, окей, добро, ме заболем, не разбираш, тоа е. Како го примети тоа? О, ти е ненормално тачно. Па, со подкастите со типови на прашања, со ја ги гледам епизодите и кам, човече, а што го интересира тоа? Јас ова никогаш не би го прашал, јас како добро го викам тоа, како мене не ми интереси, што па тебе не те интереси, ти ретардиран ли си, викам, што е работа? Или некое прашање као нема како мене, зашто не ми интересира, разбираш, не сум љубопитен, од технички ли аспект, од ова ли се ножиците на попа и вештини и овие. Така да знам која моја техника да ме шиша добро, јебега, тоа е напрего степенот федот. Знаеш, леле. А ја не би навлегол па таму, разбираш? Да. Никад не би рекол шанси нема. Онака мене знаеш што ме интересира? Ти многу сакаш техникалии и онака ситниците, деталите ги бараш скрос. До бескрај. Ја сакам го заштото. Зошто? Зошто си бербер? Не како шишаш, тоа ме заболе. Знам дека си добар таму. Ја мислам дека ќе дојдам до заштото така. Мене ми е деталите, психолошкиот аспект. Како, зашто си се африпа, за мажи, па како ти текна, па кај виде, па зашто направи се? Па сега веќе отвараат, нели, попа и нов, веќе кој излез епизода е отворен. Да. Новиот салон, па два, па ова, па бизнис аспектот ме интересира мен. Тој момент, па вработените, па та, меана психологија ми оди, да. Сам се фати се. Да. Не дека не ме интересира, ама тебе и тоа ти интересира, а ти интересира па и техниката на шутање. Се попај се фативме 1000 примери. Оти не дај Боже да ме заинтересира. Ја не можам да застанам. Затоа викам со столаријата треба посебна епизода да го имаме. Не можам да застанам ако ме заинтересира нешто, а скоро се ме заинтересира. Таа болна обсесија. И кога беше кај дечко, кога зборевте како си, каже така си како си подкаст. Кога му раскажуваш за и влагаш и се опседнуваш и учиш крвички и за секоја тема. Да. И нема тоа што ќе те заинтересира. Да. Ке ме тоа трасе. Знаеш какво имам ја? Кога ме заинтересира нешто и кога оставаш све и влегуваш. Имам немир. Дур знам дека има нешто што не знам. Имам немир. За тоа што те интересира. Да, за тоа што ме интересира. Мора се што е произведено од материјал да го абсорбирам скрос. Ја па го ставам рутина. Ти си го правиш рутина. Да. Ти ки си го зацрташ рутина и денес еден саат. Тоа е. Колку е сега? Не, ја можам да избришам ден. Спонтаноста. Да, затоа што сум слободен, немам таква рутина, односно, окей сум со спонтаност, не ми прави немир да го откажам денот, бе, ја откажувам. Откажувам планови, не, готово ова, дур, не го прочитам ја. Дешајам обврски термини, сатници, што морат да се испунат. Cancel. И нема. Cancel, не можам, бум, нема. Сум фатил, не можам да остам. Таков сум и на работа. И ако видам дека немам сега фора, 3 сата некој да ме прекине, не почнав проблем имам. Не починјам. Ако немам, не го ставам јас физички тоа у распоред, тогаш до тогаш сум таму, дојам дома, се прави за јадење, знам колку време треба прилика, што да гледам да правам меѓу време, сега, се враќам порано, примеру, 5. Виша, луфта време. Ете ти, шанса. Не, луфта време, паника. Што курке управам на време ова? Ама, чекај се, се договорам со друга. Рутинава не можам вечерва да загадаш, уте треба станам у 6. Се ова кога кажам на глас личе, се мачам у главата, мене ме преубало, не, воопшто не се мачал, само утре ќе станам у 6, не можам да заглавам. Добро, сега имам вишок време, ако дојде овој друго, може би треба покасно да стане, ништо. Што да правам са 5:30, среќа имаше тенис нешто, Џокович, полуфинале, среќа ме спаси. Па спремање за ова, спремање, и доаѓа... Што среќа, што ако... Не можеш ништо да не правиш. Ке денгувам на телефон. Очо нема да можам... Не можеш ништо да не правиш. Неам обврски. Ама не можеш ништо да не правиш. Да си направиш еве обврска, ништо да не правиш. Да гледам у празна точка? Да. Искачам на терасата, како си седам. Не фаќам јас телефон у продавница која чекам ред или... Па кога прекоден? Не за телефон. Ти па нешто правиш. Зборам ништо да не правиш. Дома седиш на фотелја и нема обврска, нема структура, нема план, нема ништо, сега ништо не правам. Изгасен телевизор, све. Како телевизор, у зид? Не. Што често размишлям у такви мртви моменти кај што луѓе вадат телефон. Дури чекаш лифт, на пример. Ама чек, тоа е една-две минути, збориме 2 сата. Е, 2 сата е премногу. Не. Тие ми се акумулираат од тек на ден. Добре, да. Дури се бањам. Ама различно е, неколку пати по една минута отколку еднаш саат. Го правев тоа за епизодава. Реално. Баш оваа? За оваа, да. А, да мислиш? Да мислам. А, окей. И се оставив, и рекав, и копав. И нема ништо, и паника, леле, глупости епизодава, о, и се најако коментар, па стварно е глупости. Ама памтиш и кога ти зборев, со кој зборевме, дека јас секоја епизода со гостинот со Јана зборевме. Ја вртам у милион, па тоа, ја тоа правам кога гледам 2 сата од зид. Е, добро де, да, ма јас тоа правам додека слушам друг подкаст, што не го слушам, не го правам тоа додека возам. Не, ма не го слушам ја, Джоро. Друг подкаст. Мотам назад, послушам, ништо немам, ќе ми забега главата. Е, па да гледаш. Конверзации правам, ама за оваа свесно се со булење. На тераса искачам. Да, бе, да. Раскувам, скрстувам раце, гледам небото горе. Иначе ми текна на тоа, ама што знам некако, не знам зашто не си го ставив ко unique ability. Тоа е баш она љубопитноста, што јас ја немам таа. Изгледа дека не сум си ја сватил дека е екстремна, као љубопитност. Океј, не е ништо уникатно, ама изгледа мојата е... А тебе вистински те интересира детали, ти не глумиш, тоа е уникатност. Да, екстремна љубопитност, болно. Вистински те интересира, ја couldn't care less, например, за нешто. Болно љубопитност, абе јас се фаќам некад колку многу ме заинтересирало и отпосле ти кажам, зашто са ова, зошто? Да. Ти викам, што си? Ти викам, немир имам, не ми е допрочитано. Дур сум читал една, сум разбрал дека има друга. Ништо, сата мора и таа. Па таа четвртата. Сваќаш? Сум открил некој автор, чекај, бил таму на интервју, таму имал предавања, таму имал семинар, ајде све. Кој све книги, бум, на виш листа, дан, сите книги. Од да бе па фаундерс која ти го кажа? Од темата, да сите. Ти сите ме заеба. Се, да, ме заеба. Викам што ти давам извор на здрави на лакво, на не знај. Океј, така гледано, да. Нивото на љубопитност е толку екстремна, што е вајда како... Јас ја помислив со рутина, ама викам, па и други луѓе вајда се тоа. Не, ти си екстремен у рутина. Изгледа сум. Ти не знаеше што правиме микрофоните кога ги местевме. Други држачи, зашто са други држачи? Се ужива, викам, да, мора сменам нешто. Ти немир имаше овијако, не можеме нешто, мора се менја, човек. Вите, 3 епизоди со различен сетап, човече, тоа е, се нема 10. Мора се менја, како, не може така? Ја викам, а чекај сега. Ај, пробам. Која сме самија таа долгата маса, со гости, со фотелички е подобро, и со жаре топ, е и супер, и даци доаѓа трета епизода, маса вадат. Викам, различно од првата сами, мајко. И даци, не, па даци доаѓа уствари, како беше? Вака беше, ама беше свртена. Да, добро, не, имавме пред него... Имавме со жаре фотели, а на шанкот. Со искрана беше трета и даци... Првата на шанк. Прва е зашто вежува на шанк. Да. Таква долга една. Па жаре актерот. Жаре, да, и се ти нема кај ќе го ставиме, да, како со фотели. Еј, супер, боли сетап за со гости. Ја игам се, која сме вака, ќе биде вака, па супер. Доаја трета, маса вадати. Викам, па му се менја нешто. Кој се, маса вадати. Ај, викам, која сме сами, па болобра е маса вадата. Дацко, доја, ја мислам дека ти река, абе, не ја менјаме. А, не, како си седиш. Ау, како се, едниот гостин е на фотели, другиот на ова. Лошо пичко, ама ја задржавме, добро. Не ти менјам. Главните ствари не ти ги... Те знам више, уживај, изгледаш одмасно мосето ја. Ова проблем на Дарио Дресот, кога е ваква убава проблем. Тоа е друго. Во иднина се надевам ќе добиеме еден убав дрес. Тоа е друго. Да му смислиме и на овакво... Тоа се детаљчиња, украсичиња. Тоа не ова, што се додава. Крупната слика не ти ја менјам. што растат со поклоните, со слики, со топки, тоа не ми смета, тоа ми е убаво. Се збогато. Ама корото на... Да, многу... Не, знам доволно луѓе, за да ти кажам дека нивото до кое што си ти е прилично уникатно. А тоа не е OCD или е шолија, не знам како. Не е OCD. Не е OCD, а? Гле, прво OCD е преупотребуван збор у денешно време. OCD по дефиниција треба да ти е она debilitating, да ти пречи на нормалното живење. А ако ти си имаш преференца да ми биде вака ова наредено, тоа е некоја си друга форма на, ама тоа не е. Ова па ич па не ми има врска со OCD твоево. Твоево е по болно следење на рутина. Јас да, имам проблем да ми се изврда, не сакам. Рутина, familiarity, да не ти се... Како ебеш системот, тука ми правиш... Да, си имаш некој комот во што попознати да ти бидат нештата. Ама па немам проблем па да отидам и непознато, ме разбираш? Само... Тоа ти е истренирано. Мојот дом сакам да е како што сакам јас да е. Кој знае што е? Ама ете. А прашањето е тотално не... Си ги најдов ми изгледах, знаеш дека? Јас твојата, ти мојата. Па прилично добра анализа, ве, што ако за 50 минути, сега дај ни уште 4 сата, кој знаеш што ќе искочи. Ке се навраќаме може на темава. Па да, ве, што да не. А другата е... Другата, не е друга, него е прашање. Дали имаш импостер синдром? Или дали си имал... Много често. Не, дали не знам дали сме збореле, дали се уште имаш ми беше прашањето, ама не бев сигурен. Тоа е друго. Додека те прашувам дали си имал предходно, и затоа го сменив лайф. Океј, сум имал импостер синдром и на работа, и во клубови спортски, и во тркачки обкружувања. Дали се уште е? Се уште е одлично прашање. И мислам дека ми тежне е на кај не да ти кажам со едно футнотче дека иако е конечен одговор не, е прилично свежо стекнат. Сега е прашање до себе беше поише, Марко се Орелиус направи. Па одлично што еве истото прашање и за тебе. Да, сигурно има причина зашто го прашуваш. И на мене. Зашто не осеќам веќе. Веќе. Заради тоа. Гледаш дека е клучен збор веќе? Е, да бе. Јас затоа ти... Ама не е мала работа тоа. Па не е бе. А многу ми било познато. Ама никад не ми пречало. Како многу ми било... Знаеш како ми било како најнормално и како некој знак дека имам уште за развивање. Како мотивација. Како мотивација, да. Оти обично импостер синдромот ми бил... во некоја нова околина, сум, еден вид почетник, и може би и валидно основано било чувството дека си импостер синдром. Сега си дошол, например, на нова работа, ти имаш некои знаења, ама во оваа работа сега си руки. И гледаш некои сениор колеги, кои што прават партал и некако ти е... Океј, потпишав договор. Ама не ти од колегите што прават партал, од овие пирс ти е поише, што се на истото ниво со тебе. Добро, може примеров е малце таков чуден сега во IT, тоа со кое на кое ниво, пир, не пир. Еве, со подкастов. А, немам импостер. Така, ништо не. Не, никад. Порано сум имал, со Кокан баш која зборевме, со фитнес тренером, абе сите станаа фитнес, и ја викам, ле, цао, ја за мене збора 100%. Ја тоа што сум дигал 100 кила с нечој, разбираш, што никој не го ни правил. Ама, изгледа 10 години на жаре тие, пак ќе се вратиме. Изгледа тие се тие. А за подкастов не сум нимал никад. Не. А зашо, кроз искуство, па си викам, ако некој направил поише, па ајде, бујрум, шо ти кажам, еден да е. Нема таков, ама еве еден нека и шо... Си еден од двајцата. И зашо да бидам, према кој да бидам импостер? Кого заебувам јас тука? На никого не му правиш што не правам јас. А имам некоја чудна ментална склопка, што во исто време имам и прилично високо мислење за себе. Да, исто. Као... топ 1%, што и да фатам, топ 1%, а во исто време е импостер синдром, ама пак со забелешка, импостер синдром само како дури онакво возбуда, значи има тука ја да напредувам. И многу брзо напредувам и после пак ќе си легнеш на до уште падокажано. Да, импостер синдром, тие што не знаете, да, вие комичарија што го зборат, сега станал познат, пари и као, зашто луѓе ова седени мене ме слушаат, Стварно бе, ние си го изнакажавме импостер синдром, како да го преведеме тоа? Импостер синдром е кога ќе мислиш дека не ги заслужуваш работите што ги имаш, да, во професијата која работиш, да, дали не си доволно добар или не мора да е професија бе, зашто го дав лейбл. Тоа е клучното, не си осеќаш дека си заслужил тоа што си го веќе добил. Заслужено. Си ја сработил работа, си добил и кажеш, не го заслужувам ова. Заслужено е на хартија, заслужено е по секој критериум, ама ете, па тоа и во IT. Зашто е волку пари веќе? Ништо не правиме, ништо не правиме. Долго време го имав тоа. Долго време. Дури има и сценарија у кој што се уште го мислам, а поопштествено ми е веќе станато. Ама тоа е тема за друг пат. Да користам некоја во животот, ти да ги работи што можеби и не ги заслужуваш или ги заслужуваш, едноставно прифати ги како што може, лошо да ти дое. Ама тој не заслужуваше тоа да му се случи. Да, му се случи. Јебе га. Ама таму нема импостер синдром. Да. А се деша јако срањи и викаш, сега ќе се тувкаме. Некаду животот ти си позиција да можеби добиеш нешто што заслужуваш, што не го заслужуваш, прифати го. Како лошото што ќе ти даде. А иначе мислеше дека има некој юникабилити поврзано со овоа? Ми текна друго вакво. Онака. Зашто никад не го прашувам. Да. Ама мислам дека би било юникабилити на некој, да никогаш не го осетел. Се ја го представам. Иначе да, тоа ми е многу нормално. Зашто и овие, пак и Джо Роган го има зборено, као, вика, заебели ме слушаат, вика, 15 милиони луѓе ме заебаваш, као, што има ја да кажам, разбираш, сам си го има кажувам. Ама по друга страна, па што да правам, кај јас зборам, не контролирам кој слуша. Да. Јеби га, тоа е. Кој се слуша, слуша, ако не се слуша, не се слуша. Нешто слично, ама не е импостер. Сличното во подкаст тема ми е не ми се верува животот. Тоа е колку ми е, тоа е таа бесконечна благодарност. Тоа не е импостер. Ама тоа не е импостер, да. Тоа не е импостер. Пичко матери. Не ми се верува што правиме, значи. Да. Тоа е, ако размислиш, ненормално ретко. Не е импостер, него као крив да се осеќа малце, зашто? Кој, замисли колку малку луѓе воопшто на планетата имаат прилика 5 милион. Толку често да разговараат со најинтересните луѓе у светот. Или у регионот. Или луѓето што нив ги интересира да се прават. Да, замисли мене, значи тоа е, не ми се верува животот некад. Ама и самата платформа ти дава као зелено светло. Кој све не седнал тука, човеч? Кај би седнал ти, не знам, со еден од гостите, не именувам, сега не двојам никој, со некој што ти е било јако, на клупа мало ќе сме седнеле 2 сата да збориме 2,5. И кој сите те восхитуваат. Да. Ама нема да седнеш. Ама зашто платформата сама некако као да бе, јако ја си да на подкаст, разбираш. И сега ме викна и многу ми мерак да идам. И повеќе луѓе имаат кејф да се гостува. Ја имав кејф да бидам. Па ја ти имам тема за наредно вака соло епизода за подлабоко на тоа да навлеземе за подкастот. Што ни значи у животите? Добро. Еве кон најава за некоја идна епизода. Кој знае која ќе биде, ама? Да, добро. Така да самата платформа ти налага да ти тој дојде како гостин. Што и се ти твојата платформа ако доволно издигнеш да биде гледана, ако се соодветствуваат твоите вредности и морални принципи со истите на гостите, а ако не се, па веројатно не би ни сакало да дојат. Why the fuck not? Ама колку е тоа неверојатно? Сега прв пат се случува такво нешто во историјата на човештвото. Јет влегувам рано. Рано влагаме. Епа толкова јако, јако. Па сад време. Изедовме гомна. Супер. Фала ви што бевте трпеливи. Мислам дека може една од оние епизоди што така ќе останат како прашање за и за тие што не гледаат. Да се прашаат. Да, да, стварно е. Ние која е твојата уникабилитет? Да. Тоа е тоа, дечки. Фала многу. Чао, пријатно.